Ставници на медиумите, почитувани граѓани, во последниот период беа изнесени низа дезинформации, лаги, невистини со цел да се дискредитира мојата личност за наводно учество во отворање на некаков бизнис во Куманово, во една компанија, нова инвестиција ПИМ Петрол, од страна на политичката партија ВМРО ДПМН. Јас одговорно сакам да кажам и пред вас и пред македонската јавност дека се тие апсолутно лаги и дезинформации, ги демантиравме уште првиот ден. Ниту јас, ниту член на мојато семејство нема удел во таа или во било која друга компанија, ниту во државата, ниту надвор од државата, ниту денеска, ниту во минатото. Апсолутно во ниту еден момент. И додека ВМРО ДПМН партијата која што ја уништуваше Македонија 11 години, повикува да се поведе постапка пред антикорупцијска комисија. Јас не повикувам, еве дојдов денеска сам и доставив допис со барање да се испита комплетно целиот овој случај на инволвираност, мојата имотна состојба, потекло на имотот, на мене, на моето семејство, на сите нас и да се утврдат аргументите и фактите, заради тоа што не смее да се дозволи да се манипулира со јавноста и на еден ваков начин да се врши дискредитација на одредена личност. Заради тоа што тоа не може да биде стандард ниту во државата, ниту во политиката. Меѓутоа, ова треба да биде потик за секој еден да излезе и да ја бара правдата, да можеме сите заедно да допринесеме кон функционирањето на правдата. Затоа денеска го доставив овој допис до Комисијата за антикорупција и очекувам дека тие ќе поведат постапка и ќе го расчистат целиот случај.